Сонот на македонските студенти за студирање во странство, особено во Словенија, може да се замени со изборот на некој од нашите универзитети. Македонските факултети имаат и капацитет, а и услови за да бидат атрактивни за домашните студенти. Меѓутоа, потребно е првенствено и наставниот кадар преку современи методи да им го пренесува знаењето на студентите, а државата да си ја одигра својата важна улога со тоа што ќе им овозможи на младите да имаат поквалитетен живот. Треба да сфатиме, нас ни требаат елитни студенти, нас ни требаат професори кои ќе бидат посветени на тие студенти, бидејќи само така можеме да ги вратиме. Како што кажав, поразително е, се повеќе млади студенти и елитата на младите студира во странство. Не затоа што таму имаат подобри услови, туку затоа што таму имаат подобри можности да добијат знаење и да продолжат со својата работа. Според професорите, како главен иден предизвик на академската фела во земјава, но и на државата, е пронаоѓањето на соодветни механизми за мотивирање на студентите да студираат дома, а оние кои што веќе студираат надвор да се вратат назад. Често пати младите, јас морам да зборувам од аспект на мојата струка, од Факултетот за информатички и комуникациски технологии, струка во која имаат високи примања, квалитетно образование, бидејќи лесно наоѓаат работа, сепак некои заминуваат, веројатно не се задоволни од животот во градот, во општеството. Значи, мора да се работи на двете. Едно, ние да се вложуваме, да даваме поквалитетно образование, а локалните и централните власти да работат повеќе на обезбедување преди се здрава животна средина, дигитализација, борба со анималиите во општеството, иначе друг механизам нема. Инаку, УКЛО Битола како државен универзитет располага со релативно доволен број на наставно-научен и стручен кадар, кој може да овозможи сериозна продукција на идни квалитетни академски граѓани, а и кој во последниве две-три години е и соодветно платен.